Исплатата на додатоци на плата поради посебни услови за работа на вработените од Штипската противпожарна служба беа тема на денешната пресконференција што ја одржа СДСМ. Поради тоа што Захариев не го испочитувал законот и не ги исплатил пожарникарите, според СДСМ општината ќе ја чини околу 300.000 евра. Следуваат тужби од вработените и однесувањето на Захариев во прв наврат ја чини општината околу 100.000 евра. Но бидејќи делото се уште не е завршено, бидејќи постојат судски вештачења, буџетот на општината ќе биде оптеретен за нови 200.000 евра. Илчо Захариев го оштетил буџетот на општина Штип за 300.000 евра. Се поставува прашањето, дали овие суми Захариев ќе ги исплати од својот џеп или пак ќе бидат врз грбот на граѓаните? Експресен одговор пристигна и од командирот на Штипските пожарникари. Општината работи согласно законот, се уште не се утврдени неправилности во исплатата, ќе има утврдување од судските вештачења и надлежните институции ќе утврдат дали има неправилности во исплатата на вработените во територијалната противпожарна единица Штип.